Во сабота, 7 јуни, по девети пат се организира Марш за ангелите во Кочани, со почеток во 16 часот и 5 минути како символика за задоцнета реакција. Семејствата на починатите и повредените од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани ќе маршираат по веќе утврдена рута, започнувајќи од Паркот на Револуцијата до трговскиот центар, општинската зграда, полицијата, па завршувајќи пред јавното обвинителство и судот во Кочани, семејствата ќе бараат правда за нивните деца. Ве известуваме дека Маршот за ангелите единствено е организиран од семејствата на починатите и повредените во пожарот во Кочани и ги замолуваме сите граѓани да го почитуваат ова и да не се приклучуваат доколку целосно не ги прифаќаат и поддржуваат маршот и нивната реализација, стои во писменото известување испратено до медиумите. Родителите на настраданите од пожарот во Кочани секоја сабота маршираат по кочанските улици, бидејќи, како што велат, мора да има правда и одговорност за пожарот кој зема 62 жртви, а околу 200 беа повредени.